во полоша форма и она што зашто како го разбира вашето прашање, проблемот со непотизмот, во форма во која што воопшто не се разговара за критериуми и за мерит. Едноставно се игнорираат критериумите и меритот и се оди исклучиво на поддршка на оние кои што се припадници на семејството, или пак уште полошо, што представува дополнителна форма на корупција, затоа ние се повеќе не користиме термините и организирана корупција, затоа што се вклучуваат и други, за да се задоволи на потребата да се вработи некој член на семејство или да му се даде определена предност, се штимаат тендери, се местат услови за определен конкурс, за да едноставно кандидатот кој што доаѓа од тоа семејство ги исполнува и да биде примен. Она што се случува е дека се прави фарса или се фингираат работите, да изгледат дека се во ред, да изгледат дека се по закон или дека се спроведуваат сите процедури кои што се предвидени за еден соодветен избор. Ние зборуваме за мерит. Значи, мерит систем наспроти спојлс системот кој што е заснован на влијање. Напишавме многу закони, напишавме многу процедури, правилници, како ќе се спроведуваат постапките за запишување на факултет, за избор на полицајци, ако сакате, за избор на суди, за избор на јавни обвинители, формиравме институции кои што требаше да се грижат за сето тоа. Гледаме како одат изборите се уште и тогаш најгласни беа работените во секторот здравство, затоа што таму не можеше да влезе никој друг освен децата на лекарите, или пак на факултетите каде што се одеше по линија на наследство. Меѓутоа се срушија критериумите. Се срушија критериумите дури и во сферата на образованието. Нема критериуми за тоа кој може да стане доктор на науки и кој утре може да биде ректор на универзитетот. Ние сме мала држава, ние немаме многу луѓе во држава, да не зборуваме за одливот на мозоци, дека една четвртина од населението си замина од државата и тоа сите оние кои што надвор покажуваат компетенција и квалитет и можат и напредуваат. Значи, ние ги изгубивме тие квалитетни луѓе кои што можат да ја поведат оваа држава напред, да излеземе еднаш од оваа транзиција 30 годишна. Останавме со оние кои што немаат компетенција, кои што немаат квалитет, ама имаат некој во семејство. Имаат некој кој што ќе ги поддржи без разлика што тие не се компетентни. А меѓутоа, дали одиме на лекар таму каде што знаеме дека лекар не го би не знае? Да? Или одиме кај, гледаме како работат судовите и кои суди и како одлучуваат. За мене најпоразително беше, и за тоа зборував исто така јавно, дека се дозволи и со тоа се согласија и родителите, и функционерите во тие институции, се дозволи деца на видни лица кои што се на некој начин лидери во ваташе, кои што треба на свој пример да покажат како треба да се води државата. Дозволија такви деца млади, кои што се на почетокот на својата кариера, да влезат тамо со данка веќе, со товар, со неположен правосуден испит, или со немање стаж на 2 години, и да влезат во Академијата за судија и јавни обвинители. Тоа е како да ти влегне во сршта на коската. Тука е ткивото кое што треба да создаде здрав механизам за борба против корупција.